Поради здравствени причини, Зоран Ставрески поднесе оставка од позицијата вицепремиер и министер за финансии во владата на Република Македонија. Здравствените проблеми со кои се соочувам и советите на лекарите упатуваат на тоа дека постои неопходност од подолго лекување и опоравување, заради што јас нема да сум во можност да ја обавувам функцијата министер за финансии и потпретседател на владата на Република Македонија, наведува во оставката Зоран Ставрески. Инаку, Ставрески е дел од владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ од 2006 година, на позицијата потпретседател, задолжен за економски прашања, а од 2009 година и на позицијата министер за финансии. Тој со својата работа и постигнати резултати останува запаметен како еден од најуспешните македонски министри, кој со своите економски политики направи значителни достигнувања и суштински реформи, кои државава ја ставија на мапата на меѓународните економски текови и процеси. Според неофицијални информации, на местото министер за финансии, премиерот Димитриев ќе го предложи актуелниот директор на Управата за јавни приходи, Кирил Миновски, кој има 17-годишно искуство во областа на финансии, управување со промени, проектен менаџмент и човечки ресурси. Покрај тоа, Миновски поседува и искуство во работа на државните институции. Пред раководењето на Управата за јавни приходи, тој во периодот од мај 2014 до ноември 2015 година беше прв човек на Државниот пазарен инспекторат.